На 18-тото издание на Интернационалниот фестивал на монодрама Битола 2016 имавме доста интересни гости. Оно што е посебно што привлекува внимание е што и членовите на жири беа од повеќе држави. Меѓу нив и нашиот драг гостин Иван Лео Лемо, кој што не е за прв пат во Битола, меѓутоа оваа година е за прв пат како член на жири. Сигурно се сеќаваат нашите гледачи дека изминатите две години токму негови представи кои што тој ги режираше освоја Гран При. Преце, како се чувствувате во Битол? Па, осјечам се, ја мислим, еднако као и ви, а судечи по ваше осмех, осјечате се одлично, еднако као и сви остали овде. Овде се чувствувам како и сите овде, како и вие, одлично. Морам да кажам дека интернационалните фестивали, било каде во светот, па така и овој на кој јас бев во Битола, допринесуваат за едно убаво дружење, запознавање со колегите од целиот свет. Кога што напоменавме на самиот почеток, вашите две представи кои што ги режировте изминатите две години, токму на овој фестивал добија Гран При. Колку ви значи тој концепт на награди и колку ве мотивира да продолжите со својата работа и понатаму? Па награда иде на две адресе. Една важнија и која е рефлексна е понизност и захвалност. Наградата оди на две адреси. Едната е благодарност и понизност. Нам ни е важно тоа што сакаме да го кажеме, некој да го препознае. Нашата цел е да бидеме инспирирани и да инспирираме. А другата адреса е ако човек го пукне егото. Односно, не треба човек после тие награди да се замисли дека е најдобар. Наградите само треба да го продолжат континуитетот на работата. Сите представи се одеднакво вредни. Се сеќаваат битолчани гостите на фестивалот дека токму нели за тие представи кои што освоја Гран При. Имаме нели величање токму на тие женски ликови, на тие женски херои. Нели се сеќаваме на Бобочка, која што исто така актерката од Хрватска Еција освои, нели, Ојданич освои Гран При, нели на Крлежа самото дело, потоа Марлен Дитрих, потоа имавме Весна Парун минатата година. Колку ве инспирираат женските ликови и зошто токму женските ликови? Веќином радим с глумицама и кога радим ансамбл представе су веќином женске поделе, да? Најчесто работам со актерки и во поголемиот дел од нашите представи се женски ликови. Актерките по мене повеќе се трудат, упорни се и амбициозни. Представите кои го привлекува вниманието на јавноста, ете некако така се погоди да се со актерки. Со тој тим јас подолго време работам. Оваа година на пример одбележуваме 20 години откако со Еција ја работевме првата представа и од тогаш до сега скоро 20 представи имаме работено заедно. Една од тие наши монофази ја препозна и овој фестивал пред некоја година и ни додели Гран При. Со Еција исто така имавме интервју, се сеќаваат нашите гледачи токму кога беше добитник на самото Гран При. Меѓутоа македонската публика, влюбениците во театарот ве знаат и од режирањето на Сон на летната ноќ токму за Охридско лето. Кажете ни малку повеќе како самата представа и самата соработка со тој, со таа екипа. Охридски народен театар с директором Гораном Стојановским позвао ме и за чаробни Охрид е требао неки чаробни текст. Охридскиот народен театар и директорот не повикаа и за магичниот Охрид требаше некој магичен текст, а најмагичен е Шекспировиот текст Сон на летната ноќ, како што е цела природа магична во Охрид. Кога има некоја духовна езотерична вибрација на тој град, тоа е неверојатно, така што работејќи го тој Шекспир, имаше и чудесни случувања. Представата помина одлично, а потоа премиерата ја прославивме со дружење на брод на Сред езеро. Ова е одлично, сигурно се сеќава целата екипа токму која што работеше на таа представа. Сега ќе ве прашам за нешто друго. Неодамна прочитав едно ваше интервју за весникот Слободна Далмација, нели кој што е најчитан, еден од најчитаните весници токму во далматинскиот регион. Интервју кое што е дадено, ако не се лажам, или минатата или пред две години, дека доста ве инспирира ветскиот концепт на театар и индиската филозофија. Што е на токму таа филозофија што ве инспирира и што е на што сакате да го пренесете токму на публиката? Па, прво су моја страст била успоređivati религије и митологије кои су на први поглед различите, што е често извор неспоразума у данашњем свету. Прво јас ги споредував религиите, ги проучував нивните сличности и разлики кои доведу
доведува до многу недоразбирања во светот. Во секој текст кој го работев, ако има лајт мотив од различни култури и религии, наоѓав нешто што на публиката и е идентично и во тие компарации ги представував религиите со нивните сличности. Во основа сето тоа е исто, но како што е и во драмите и театарот, така и мене еден од тие жанрови најмногу ми се допадна и најинспиративен ми е за театарот. Го истражував светскиот театар во Индија, ги посетив локациите каде што се случува дејството на една моја представа. Тоа е поврзано и со театарот, но и со работата на себе, а применливо во она нашата цел во светот, односно да бидеме инспирирани и да инспирираме други, како што веќе напоменав претходно, а на публиката би препорачал да не се затвараат во оние рамки кои што општеството им ги наметнува, без предрасуди да ги споредуваат работите со слични варианти на оние на прв поглед различни луѓе, затоа што сите сме исти на оваа планета и сите поделби се безсмислени. Мислам дека дадовме одлична порака токму за нашите гледачи, ќе ве запрашам и за нешто друго, ете поаѓа ми од свој личен аспект. Поврзано нели со, а може би не е поврзано со индиската филозофија. Вие сте покрај се и вегетарианец. Зошто се одлучивте за тоа? Па, тоа е повезано со том причом, дакле вегетаријанец сам из духовних разлога. Тоа е поврзано и со претходната приказна. Имено вегетаријанец сум од духовни причини, но тоа не значи дека мислам дека секој што јаде месо е лош човек, но мене ми одговара таа исхрана. 15 години сум вегетаријанец и крвта ми е одлична и покрај сите убедувања од околината дека нема да биде така. Одлично кажано. Дали би работеле некоја представа во Битолски театар? Врло радо би. Врло радо би. Со задоволство познавам овде многу колеги и одлично би било заедно да работиме. Публиката тука е одлична. Аплауз за битолската публика. Аплауз и за вас и секако ве очекуваме и наредната година да бидете наш гостин токму на фестивалот. Дали со ваша представа или може би ете како гостин воопште или како може би повторно член на жирито, ќе ни бидете драг гостин, ви благодарам. Па најдраго би ми било повторно да дојдам тука со представа. Би сакал да се видиме и следната година. Ви благодарам на преубавите прашања и одличното интервју.